овој дел од денот сакаме да донесеме убава приказна во вашиот дом. Читањето е мок и знаењето дефинитивно секогаш треба да е на наша страна. Колку сакаме да читаме, дали читаме, колку младите генерации се заинтересирани да земат книга во рака и да уживаат во она што значи читање и споделување на убава мисла, дознаваме повеќе од нашата следна гостинка. Читањето е супер мок е нивната промоција на секаде низ училиштата во Скопје, се надевам и во Македонија. Чести задоволство ова утро да заедно со нас е Татјана Димова Атанасова. Добро утро. Добро утро. Имате одлична кампања која веќе се спроведува во неколку училишта на главниот град и верувам дека имате одредени сознанија за тоа колку читањето го сакаат младите денеска. Посподелите ми повеќе. Читањето е супер мок е кампања која издавачката куќа Арсламина ја спроведува веќе 5-та година поред. Стартувавме со голема обука на филозофскиот факултет која што ја посетија над 1800 просветни работници од цела Македонија. За време на карантините продолживме по социјалните медиуми, преку нашиот YouTube канал, ги мотивиравме децата да читаат и се обидувавме да им дадеме идеи како квалитетно, а преку читање да го пополнат своето слободно време. Следната година беше јубилејна во светски рамки како носители на лиценцата за издавачките права за едицијата Хари Потер. Прославивме 25 години од излегувањето на првиот дел од овој книжевен серијал со ден посветен на Хари Потер во литература Суперстор во Скопје Сити Мол и продолжуваме оваа година засилено со вмрежување со општините. Преку општините ги ангажираме училиштата, односно се вмрежуваме и со нив. Одржуваме серија едукативни презентации во секоја општина поединечно. За сега во градот Скопје, но планираме тоа да се прошири на ниво на цела Република Македонија. Преку овие вмрежување сакаме да ги поттикнеме читачките навики кај децата преку просветните работници кои што се директно вклучени во наставната програма, но не само преку нив, туку и преку библиотекарите, затоа што сметаме дека тие се тие фактори кои што нели преку кои децата го добиваат првиот контакт со книгите. Наставниците сметаме дека се одличен пример и фактор за тоа дали кај децата од рана возраст, односно по фазата на нивно писменување ќе се развие љубовта кон читањето, можат многу да направат во тој контекст, но и библиотекарите кои што можат библиотеките ги направат стимулативни средини за читање. Од искуството по секоја реализирана презентација во секоја одделна општина ние ги посетуваме основните училишта и донираме по 100 книги за секоја училишна библиотека. Гледаме дека читачките навики до 5 оделени, односно она што влегува во склоп на така наречената оделенска настава и некако успеваат да ги одржат наставниците и родителите, но проблем станува веќе во на возраст над 600 оделение, кога се помалку децата имаат интерес да читаат, новите технологии ги преземаат, веројатно е проблеми дали имаат и личен пример од дома од семејството, колку су патени на книги, тоа што веројатно имаат и други полиња на интерес, има различни фактори, да. Тоа беше моето следно прашање, бидејќи 5-та година поред ја спроведувате оваа извонредна кампања, какви се бројките? Каде ги губиме младите во брзото живење, дали па можеби родителите затајуваат во предавање на здрава и убава навика за читање или пак едноставно просветните работници кои креваат раце на текот во работењето и мобилниот е неизоставена алатка во секоја училница? Апсолутно. Мислам дека потврламе сите, не можеме да го лоцираме проблемот на една страна. Значи, јас на овие презентации постојано нотирам дека доколку децата немаат личен пример дома во семејството, не се изложени на книги, не се инвестира во книги, доколку немате мотивиран наставник кој што континуирано ќе работи да ги развива и поттикнува читачките навики, ќе ги инспирира децата исто така со личен пример, доколку околината и мнозинството нема здрав однос кон читањето и кон книгите, доколку државата нема стратегија на крајот од криштата, значи тоа се тие неколку фактори кои што се клучни, но ние силно веруваме дека можеме да ги смениме работите, затоа и посветено ја реализираме оваа кампања 5-та година поред, затоа и добивме специјална награда за поттикнување на читачката култура кај нас од Македонската асоцијација на издавачи.
имаме позитивни реакции буквално од секаде. Силно веруваме дека доколку ги мотивираме родителите, значи ја подигнеме нивната свест за значењето на читањето, доколку допреми до наставниците, бидејќи буквално нема секакви. Значи мора да бидеме реални. Во секоја професија има некои кои што премногу се даваат и настојуваат се амбициозни, но има и онакви кои што се повлекуваат или се лесно се демотивираат или се посветени на сосем друг сегмент од образовната пракса. Така што сметаме дека ако допреме до родителите, наставниците, библиотекарите, до значи поширок круг на релевантни фактори и доколку оваа кампања прерасне во национална, како што имаме амбиција да биде, значи со вмрежување со сите релевантни институции, не само со општините, сметаме дека може работи да се помрднат. Искуствата покажуваат дека со самата тоа што го обновуваме библиотечниот фонд кој што е навистина во лоша состојба, веднаш децата се радуваат кога ќе видат нови, интересни и актуелни наслови. За жал библиотеките како и да се заборавена институција, се уште постојат и треба да се негуваат, бидејќи оттаму може да се позајми книга за оние кои што за жал не се во финансиска состојба да ја купат истата. За крај на овој убав разговор ни предстои летото пред нас. Верувам дека имате одлични подготвени активности за сезоната кога децата треба да ја земат својата лектира и да ја прочитаат истата. Што да очекуваат кон крајот на учебната година која што ни наближува? Во склоп на оваа кампања Читањето е супер мок, ни преостануваат уште 2 презентации во 2 скопски општини и нормално посета на сите локални училишта. Планираме со завршувањето на оваа фаза од кампањата да донираме околу 7000 книги во скопските училишта, да продолжиме во градовите надвор од Скопје. Од денеска стартува и ликовен и литературен конкурс на тема Читањето е супер мок, кој што ќе го комуницираме во текот на денот, наменет за децата од 1 до 9 одделение од сите основни училишта во Македонија. И следно нормално планираме голем број на едукативни работилници, очекуваме конкретна примена на нашите методи, сугестии, стратегии, алатки за потикнување на читачките навики од наставниците и нивно споделување на платформата образование.литература.мк, а во контекст на летото и читањето лектири, тука е секако нашата едиција лесно читливи лектири и читанки повеќекратно наградувана. Тоа се издание кои што ги донираме по основните училишта и со оглед на тоа што направивме ревизија на задолжителната и изборната лекторна програма, сметаме дека нудиме квалитетни, осовременети наслови во контекст на ликовно-графичкото уредување, во контекст на преводот, така што мислиме дека тоа е вистинскиот избор за новите генерации читатели, кои што еве ќе го искористат летниот распуст да си ги прочитаат книгите однапред, за потоа да им биде полесно во следната учебна година. Секако ние ќе правиме разни активности со оваа едиција, затоа што е одобрен и препознаен и од Филозофскиот факултет и од Сдруженијето за дислексија Ајнштеин. Така. Ние како медиум секогаш ќе ве следиме и ќе го споделуваме она што е новитет. Ви благодарам многу за споделеното и за вашето гостување ова утро. Ви благодарам за поддршката и за одвоениот простор. Така. Се надевам дека секогаш и вие ќе ги следите тоа што е ново во литература и во Арс Ламина и со задоволство ќе бидат ваша локација за подарок или едноставно да купите некој од делата кои што ги има токму на оваа локација.